respektujem to vaše to mislenje što je od politički aspekt. Ali to je prece građanje, baranje na građanite. И ние како граѓани, како советници на Обштина Центар, го почитуваме и го прифаќаме тоа. Ние настапуваме онака како што граѓаните бараат од нас. Ајме молам да не си до парламента, може? Значи, иницијативата ја поздравуваме и ја прифаќаме. Без ве молам политички говори и добивање сите поени на нешто што не треба да го добиеме.